Ајде да го отвориме дигитронот и да си играме множење и делење. Можеме со весела математика и некој да се бајле. Но да ви кажам, ВМРО ДПМН Е пак ќе дојде на власт во 2024 година. И тоа со огромна победа на овие тачињава што се. Левица може да смета од 4 до 6 пратеника. Без разлика што се крева фама ќе зеле 8, 10, 15 пратеника, тоа мислам дека нема да се случи, но и 6 ако земат ќе бидат на коњ. Тоа е моје мислење. Не навивам за никого, освен што имам оправдана желба таа че со бугарашите да заминат што побрзо од власта. Друго ме е зборот. Се надевам дека ВМРО ДПМН Е ја научија лекцијата. Од минатото, мислам. Се надевам дека ја научиле. И многу е важно Мицкоски да достои на зборот да го исфрли дуи од игра. Важно е за сите нас, особено за македонците. Отјако пак коалицира со нив, ке станеме палестинци на собственото тло. Второ, ВМРО ДПМН Е, штом формира влада, мора веднаш да ги прекине сите преговори со бугарите за нашиот идентитет, да ја укине на историска комисија. Ама буквално да ги прекине сите преговори. И јасно да им го покаже местото на сите бугарски агентури кои со години роварат во нашава држава на штета на македонците. Мора да го врата достоинството на македонците пред светот кој Заев Ковачевски и нивните го избербатија ко полски кенев. Велат, готово било со промената на името. Јас велам, хартија трпи се. Со хартија, драги мои, и газоци го бришеме. Остајте вие сега тоа дипломати, сме дале збор, сме подпишале. Со на кого сме му дале збор, бе? Со кого сме подпишале? Со поголеми курви од Квинслинзиве кои го сменија името? Сме дале збор на лицемери, садисти, лопови? Не се важи, бе, тоа. Не се важи. И ова е уште една порака до Мицковски и ВМРО. Мора да бидете одлучни по овие прашања ако сакате да го почнете владењето со ветер во грб. Паралелно, олеснете му на народов, животот на народот, максимално направете се да го врати своето достоинство преку стандардот, дајте му и да живее малку, ако сакате да пловите со камен околу вратот или кошовикаше будала на софрлено сидро, терајте ко бугарашиве на таче слободно, ке ви се случи истото. Во тој случај немојте ни да доаѓате на власт, оти ке се удавите побрзо отколку што и сте планирале. Ова мора прво да си го расчистите прво пред себе, не на божемски, на вистина, вистински стварно. Кажувам само што би требало да направите како најголема опозицијска партија која ќе се врати на власт, а другото е ваше. Само треба да знаете, а на овој народ му е доста од понижувања и лош живот. Туку да се вратам на Квислинзиве од СДС, таче тоа што тебе ти треба. Не е вина још и цигане за 100, како што пееше таму у кафаната со Вучич. Туку тебе ти треба психијатар и домашно воспитување. За првово не е доцна, за второво прошовоз. Ти си веќе изградена с**на и непоправлива. Затоа гласно прашувам, ало, тендерана, ке доете да симнеме еден неподвижен човек 4 ката, а? Тебе те прашувам, таче, тебе и обиджуко, ти таче си добар убицепсите, те гледам вака, ке бидеш од корис прв пат у живот. А обиджуко исто може, не е мал селско дете, да го кренеме еден човек, комши има 80 години, ама тежок е за 690 висок. Оти треба да го носиме за нова северна лична карта, оти старата му е извадена пред само 2 години, а сега веќе не му важи, а мора сам нели да оди да вади нова, ама не може, пошто веќе не подвижен. Не може. Значи, мора северна карта лична да има, таква, за да зема пензија, инако не може да земе пензија, па затоа ова не е лошо да дојдете да помогнете да окренеме. Абе, што направите со лични карти и овие пасошиве, бе, коњи шталски, бе? Зошто, бе, ви требеше таа работа? Па уште од големата пензија да плакеат за нова лична карта пензионери, бе? На комшива пасошот му важи до 2028 година, се мора да вади нов и да се опрчи 50 евра. Уше колку има такви кон него држава? А, каде го има ова, бе? Дека идентитетот што го договоривме, нели, беше бетон, така? Па мораме све сега да менуваме, лични карти ова, така? Бетон. А грците со прст не мрдна, едни патокази не сменија. Уште сме за нив Скопја на патоказине, ретардирани едни. Ко сега со бугарите што се договарате, бе, изроди. Таче се на вака да ти кажам, барем организирајте одење по дома за неподвижни стари лица, за нови лични карти, барем тоа кога сте за се друго неспособни. И дојдете утре со обиджуко да го симнеме таткото на овој другаров 4 ката, па после и да го качиме. Да ви се качи притисок, да не ви се симне никад. Ајд гитла.